Opština Kočani od ponedelnik je go objavi oglasot za dodelovanje stipendiji na 25 redovni studenti od javnite visokoobrazovni ustanovi vo Republika Makedonija. Право на стипендија имаат сите студенти кои се жители на Општина Кочани и населените места, редовни студенти кои не повторувале година во текот на студирањето. Приоритет за добивање стипендија за студирање на високообразовните установи во Република Македонија имаат децата без родители, кои до полнолетството престојувале во домови за згрижување на децата во Република Македонија. Пријава со документи да се доставуваат до едношалтерската канцеларија на Општина Кочани или по пошта на адреса Општина Кочани, улица Рале Кратовче, број 1. Рокот на пријавување е од 6 до 20 октомври 2014 година. Инаку Општина Кочани започна со доделување на стипендии од 2009 година и досега се стипендираат над 120 студенти. На сите стипендирани студенти Општината им исплаќа по 3000 денари месечно.